Иван, дали спиеш, брат, ко мала овца? Дали спиеш ко мала овца? Спијам ко мала овца. Сакаш да те спеглам? Поздрав сите, јас сум Антонио и ова е вториот ден од после Прилеп митапот. Јас не снимав, неќе да влогам. Hello. Buddy, hello, ghost. How are you? Мртви сме сабајле, во 4 легнавме негде. Не влогав јас во Прилеп, не знам ни зошто не влогав, а неќе да влогам. Сега јас си зедов камерата и овие ме предомислија сега за да снимам во Битола. Е, тоа паметен момче си ти. Ти треба да клавам, брат, превод долу за тебе. Ако да клаваш, да се мачиш малку. Јас сега ќе треба цел влог да му ставам превод на мојот што ќе ми биде во Битола. Слушај ме, што е, зборење ли бе, ова? Ај, ќе ти се направи. Не, нема гајле, не, ќе се фиксни. Треба да замине в центар за 10 минути некоја, помина уште пола сатот и не сме мрзи, многу ни се спие. И ладно е, да. Да, се гледаме после некогаш таму негде. Тука со влези. Да. О, кој не јади бурек, бе? Ле, о, ти не јадиш бурек. Како може бурек? Вие нема да излезете, џаве. 100 евра излегваш. 100 евра? 100. 150. А, лична карта. 250 евра излегваш. Ќе ти Ле, брат, толку си светол што не се гледаш во, добро, ете го. Толку бел беше, што не... Да се викав Петар, ќе те земев. Што има врска Свети Петар. Ченкарно кавалче, е, а со ова се свири, демек? А, дојдовме Маркукуле. Нема врска како и да се вика, дојдовме негде горе. И тука сме над Прилеп. И, да, не се гледач Прилеп, да. Одиме, не знам колку ќе одиме нагоре, ама многу јако. И се гледаме за вас за пола секунда, ама за мене за не знам колку време. Е, бавни колку се, човече. Ајде, побрзо! И оние, онде назад нема не дружат, и овие. Јас и Кике ќе си седиме напред. Ко господа. Да, ко господа, а оние наму ќе се прават нешто важни, не може. Ние напред ќе одиме. Абе, живот на влогер, брат. Сонцето во фацата мава за да запалува слика да имаш. Да ти окири. Здраво. Ле, више сега почнав да видите, абе, знае дека сега ќе почне да видите. Да, иначе стигнавме Битола, да се возевме, виткавме флаери, а ќе влеземе во сала да имаме фора. Иначе не може више јутубер ако не знаеш да виткаш флаери, брат. Да, да, да. Мора да виткавме флаери, овие флаери, шо. Не, цел пат виткавме флаери. Мој шо ма познаеш, што е Антонио. Де, ќе играме на, не игра, не, чекај. Не, бе, шо може, како може да наречеме? А, шо има во џепот на Тони? Во џеповите на Тони. Сега, вака, почнува. Имаш телефон. Во другиот имаш кесе. Златното кесе покажи му. Пак во другиот, чекај. Футрола за камерата. Имаш празно пакетче мастики. Не е спонзорирано. Тук. Рам, тука имаш флаер, што сум го виткал во комбето. Имаш картичка што е исперена, имаш ова да го правиш. Имаш уште едно фискална сметка овде имаш. Влажни марамче, уште едно, мислам дека уште едно. Не е спонзорирано. Не е спонзорирано. Имаш 10 денари. Богом сиромаштија. Богом сиромаштија. Уште едно празно пакетче маслина. Не е спонзорирано. И последното. И топче. А? Топче! И златно кесе. Што е скино. Како викаше? Пурсе. Пурсе. Пурсето скино. Џебовите на Тони. Top 10 satisfying trick shots. Чекај, не, Dude Perfect. Fuck! Fuck! Ај. О! Ајде, Dude Perfect. Nice trick shot. Чекај, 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 чекај. Нека е точно која коцка точно застана. Ти планираш? Чекај, сите се здрави, само оваа е скршена. О! Јебој! Dude Perfect. Андреј, шо, брат, ако онда има паранормал нешто? Ајде истражување на шо? Ќеш горе? Знаеш шо, брат, не те гледам, знаеш зошто? А? Зашто сум блурнат? Не. Камуфлажот ти е палтово, брат. Кај ти е палтото, бе? Не го, ле, кај појде Иван? Не го гледам. Еј, ја, oh my Harry Potter, the invisible cloth. Да, да. Ама ќе ти падне камерата. Ајде. Dab it, dab it, dab it, dab, dab. О, не ме вери мене. Мене не ме вери. Барем заедно не ставија во келија. Ај, сакаш да си играме куќа? А тоа е? Па, едниот да биде маж, другиот да биде жена. Ти што сакаш да бидеш? Шо правиш, бе, Иван? Фала што ме донесовте. Чао. Чао. Стај попат и сега чекам сестра ми да дојде со колата и да ме собери за да си одам дома и мислам дека ќе спијам одма. Сакам да кажам нешто пред да заборавам. Значи, овие митапи беа организирани од Коузон и сакам да ви се заблагодарам многу, дечки, што ме примивте како гостин. Би требало да гледате видеото, не знам. Фала ви многу што ме примивте како гостин на овие митапи. Се чувствувам многу добре дојден. Сакам сте да знаете. Од кај што живеам има уште 8 километри и затоа сестра ме чекав за да дојде за да ме собери, ама изгледа не изгледа дека ќе иде. Јас веќе изодив можеби некои 500 метри, не знам. И уште нема ја, чекам да дојде одваму, треба да дојде, значи, пред мене. Изгледа ќе треба да се јавам. Кога тргнав од Битола и реков на сестра ми да тргни со колата за да ме земи. И сега и се јавив за да видам до кај е. И ми вели: „Ау, заборавив да тргнам.“ Не, бе, не. Изгледа дека пешки ќе си одам до дома. Не знам дали ќе се слушам, ама на пат ми е ставена камерата и вака зборам затоа од горе затоа зборам. Ако ми дојде кола, слободно може да ме согази или камион. Закон беше да знаете дека ќе има уште митапи од Коузон што се организирани, да очекувате и да, ми прекина камерата насред снимање, ни снема батерија и ова го снимам отпосле три дена или четири, а да, влогов ќе касни, не знам колку. Извинувам за тоа, немав време, оти имав нешто работа и по дома и на училиште и други, нема врска какви работи. Да, не го одјавив влогот, затоа сега ќе го одјавам и ви благодарам на сите што дојдовте на митапите и ви благодарам што гледавте овој влог, и пак си ќе се извинувам за тоа што ќе касни многу. Се гледаме во наредно видео кое би требало да биде гейминг, не знам дали Fortnite или Rocket League, ама Може би едното да излезе, но пред да излезе влогот, ама не знам, ќе видам. Се гледаме.